Оптимистички податоци и простор за надеж даваат бројките од матичните книги во Штип. Според нив, годинава, после подолго време се очекува поголем број на првачиња. Она што е многу позитивно за нас како општина е што оваа година е зголемен бројот на првачиња, изнесува 617 деца, во споредба со минатата година. Минатата година имавме 583, сега имаме 617, што е за поздравување и позитивно за целата општина. Годинава, поради пандемијата, рокот за упис на првачиња наместо во мај ќе се реализира во јуни, но условите остануваат идентични како и претходните години. Условите за упис не се променети и секој родител треба да донесе потребна документација во која спаѓа и картонот за вакцинација. Разликата помеѓу родените и запишаните ученици во изминатите години беше за околу 20 до 30 на сто. Ако трендот продолжи и оваа година, реално е во прво оделение да тргнат околу 430 и 500 ученици, што е сепак многу повеќе од лани.